Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски, а со вас во оваа емисија ќе биде Јулија Вилковска. Американскиот сенат се очекува денеска да гласа за завршување на дебатата околу новиот договор меѓу САД и Русија за контрола на нуклеарното оружје, познат под кратенката СТАРТ. Ова практично ќе овозможи неделава да има и конечно гласање по мерката. За ставовите на демократите и републиканците по ова прашање во продолжение. Демократите се оптимисти дека ќе имаат двотретинско мнозинство гласови за од 100 члена во Сенатот или минимум за ратификување на новиот договор за контрола на нуклеарното оружје, што американскиот претседател Барак Обама и рускиот лидер Дмитрий Медведев го потпишаа пред 8 месеци. Обама усвојувањето на договорот СТАРТ го постави како приоритет пред распуштање на стариот состав на Конгресот подоцна неделава. Одредени републиканци велат дека Сенатот немал доволно време за дебатирање на договорот и се против гласање за ратификување на овој договор. Toyota постигна договор со американската влада за исплата на дополнителни $32 милиони казна заради начинот на справување со случаи на двете повлекувања од продажба на автомобили на компанијата. Американската администрација за контрола на сообраќајот заклучи дека Toyota навремено не ги информирала регулаторите во САД за повлекување на возилата. Toyota во април веќе плати 16 милиони заради исто така ненавремено информирање на надлежните за проблем со механизмот. На љубителите на астрономијата во многу делови на САД не им пречеа ниските температури утрово, за да го видат комплетното помрачување на месечината. Месечината беше помрачена 72 минути, како резултат на минувањето на Земјата меѓу месечината и Сонцето. Целиот настан траеше речиси 3,5 часа. Нарачајте бесплатен календар на Гласот на Америка за 2011. Појдете на www.glasnaamerika.com или пак на нашата страница на Facebook Глас на Америка. И покрај идејата за монетарно обединување на еврозоната, еврото е во незавидна позиција и реалноста не може да се игнорира со завршувањето на оваа година. Глобалната финансиска криза само ги тестираше врските што ја држат Европа во единство, оставајќи знак прашалник за воиднина. Неодамнешните протести во Ирска беа типични за Европа во 2010-та. Државен долг, намалување на трошоците и социјални немири, сето тоа беше позната слика низ Европа. Во 2010-та заедничката европска валута, еврото, беше тестирана. Грција беше првата жешка точка. Големиот долг значеше дека пазарите изгубиле верба во способноста на државата да го исплати. Тоа беше знак за европските лидери да ја зацврстат таа слаба алка во синџирот со уште $100 милиарди во грчката економија и да создадат фонд за идни кризи. Само 6 месеци подоцна Ирска се соочи со финансиска криза, но сега имаше пари. Ова покажа дека еврото може да издржи криза. Но дури и посилните економии, како Франција, имаат голем долг. Намалувањето на јавните трошоци поттикна штрајкови и масовни протести. И лидерите имаат тешкоти да ги балансираат своите потреби со оние на Европа. Дури и Германија, долгогодишниот клучен двигател на европското единство, се двоумеше пред да употреби пари на даночните обврзници за спасување на други европски економии. Иен Бег од Лондонската школа за економија вели дека националните потреби секогаш се главен приоритет. Европа никогаш нема да биде соединети европски држави и токму тоа го гледаме сега. Визијата за Европа како континент што ќе живее во мир, политички и економски обединет, најде на голем тест со финансиската криза. Ова е Саймон Тилфорд од Центарот за европска реформа. Солидарноста е еродирана. Електоратите имаат длабока резерва за гарантирање на заеми на други држави членки. Сето тоа го отежнува процесот на интеграција во иднина. Токму тоа може да биде голем проблем во годината што доаѓа. Португалија, Италија и Шпанија може и самите да бараат помош, што ги става европските лидери во уште потешка ситуација да истиснат повеќе готовина од нивниот електорат. 2011-та може да биде годината кога Европа навистина ќе ги тестира врските што ја држат заедно.
Имотот Маунт Вернон во сојузната држава Вирџинија важи за еден од најсаканите историски знаменитости во САД. Годишно домот на првиот американски претседател Џорџ Вашингтон, која водел земјата од 1789 до 1797, го посетуваат преку 1 милион луѓе. Куќата и музеот во моментов се декорирани за Божик, а посетителите можат воедно да чујат и приказни за тоа како изгледал овој празник во 18 век. Музеот Маунт Вернон е украсен со божи книелки, а некои од лампионите се со фотографија од американските претседатели, вклучувајќи го и актуелниот Барак Обама. Но божи книелки немаше во Маунт Вернон во доцните 1700-тините години. Тие станаа популарни во САД дури следниот век. Сепак, празниците се празнува, меѓу нив и Божиќ. Семејството и пријателите на претседателот Вашингтон и неговата сопруга Марта се собрале на Маунт Вернон. Мелиса Вуд е портпарол на имотот. Прославата почнувала на Божик, а завршувала на 12-тиот ден, значи се славело многу. Токму на тој ден првата дама ја правела незината позната торта. И денес го имаме рецептот, дури го даваме на посетителите за време на празничната сезона. Едно од приказните што се раскажуваат е дека претседателот еднаш донел камила на имотот за гостите да уживаат. Годинава на Маунт Вернон повторно има камила токму од таа причина од фарма во Вашингтон. На Божик овде се служело топло чоколадо, што било правено од зрна какао. Се јадела вкусна храна и се уживало. Тоа не е променето за последниве 200 години. А во утрешен Ньюсфлеш, како и секоја и оваа година, театарска група од Вашингтон ја слави празничната сезона со божикна програма, изведувајќи традиционални песни и танци. Што е карактеристично за неа, гледајте утре во Ньюсфлеш. Утре во Ньюсфлеш. 4 децении, секоја година се слави различна култура. Како оваа театарска група го прави тоа, ќе ви кажеме и покажеме последниот Ньюсфлеш. Ова беше Ньюсфлеш на гласот на Америка на македонски, а од студиото во Вашингтон јас сум Јулија Велковска. За најново од САД и светот, појдете на нашата веб страница glasnaamerika.com. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер и гледајте ни утре.